интересен рецепт. Искрено ви казвам, първ път го правам пред камера, а да видим как изкочи. Ви трябва статичен миксер или ви трябва асистент, що ки ви помага да ви додава шекер, пощо билките не смеете да престанете да ги матите. Ви трябва перфектно чист сад за матање, заради тоа што ако е мрсен, ако е влажен, че ако е малко прляв, билките нема да бидат волувен, джаве приказна, джаве цел рецепт. Значи, комплетно, перфектно, чист сад за матење. Пред вас, рената загревате на 150 степени, после ќе ви кажам инструкции како понатаму со неа. 5 јајца, ги делите жолчките од билките, значи чистиот сад идат билките. Монтирате садот и почиња да мати, кога ќе се запени, почињаш да го додаваш шекерот лажица по лажица. Умеју време. Една лажица сок од лимон. Значи, све на све, околу една шолја шекер. Кристален шекер. Регулар шекер. Додавам една лажичка ванила екстракт. Тоа е добро изматена белка. Тоа ќе ви остане вака шпиц. Тоа е тоа. Одлично. Е сега, полека додавам шекер управ. И матам со шпатула да добијам на воздух. Шекер управ околу 200 грама. Тапче за печиви. Звер. Со камена подлога можеш да пржиш, да печеш, што сакаш му бреш. Ако сакате идеални прави, користите шприц. Ја шприц нема користам. Колку сакате големи, толка доза ги си земете. Ја правам од една лажица и ми се сосема окей и коректни. Ја ќе си направам поише, па ќе си ставам две тавчиња. Идеме. 150 степени за грејана рерна. Сат и 30 минути. И намалуваш на 100 степени. Идеме втор чекор од мојата Павлова торта. Устиците по што ми се готови, идам на варијанта да направам крем. Билките што останаа, маскарпоне сирење, мал сад за матење, 250 грама маскарпоне. Е сега, смесава од која што ги правев, пуслиците. Таа е доста блага и доста цврста. Значи ставаме од 250 грама маскарпоне, 3 лажици. Тоа е сосема доволно. Тука додавам уште малку ванила, миксер и спојувам. И почињаме со спојување на моите мини Павлова тортици. Јагоди. Ја обожавам јагоди, да вас не знам, вие кажете ми. Варам дисчиња. Тоа овакви. Кремчето со маскарпоне е малце потечно, али лепота е. Ставате по малце, не е моментот да доминира. Јагодки си редите. Идеме. Еден, два. Берам нане од мојата градина. Оп, го набрав. А, како сум набрал нане. О, колку добро. Ова изгледа фантастично. 100
100 пъти е по-вкусно. Направете го. Децата ги обожават. Луди се по нив. И аз съм луд по нив, да се разбираме. И едва чекам да пробвам. Се гледаме. Чао. Обавезно декорирайте ги со нане. Нането така добро стежува. Да, нека носиста.